Денеска во Тетово одржуваме еден работен состанок, еден од повеќето кои што во последно време ги одржуваме. Символиката е во тоа што денеска се наоѓаме во Тетово, кога ќе се земат во предвид новонастанатата состојба во државата, која што не беше така розова во последно време. Сакаме да покажеме дека сме ние тука, дека бранителите не ја напуштаат државата, дека за неа знаат, умеат и ќе се изборат што се однесува до тоа. А на другите ќе им покажеме дека бранителите се единствени и неотуѓив дел од државата. На овој состанок учествуваат еден поголем дел од ограноците во Република Македонија на Здружението Достоинство, каде што и дел од подограноците кои што се лоцирани овде на овој простор, на тетовскиот простор. Врз основа на програмските определби на Здружението Достоинство, денеска во Тетово имаме чест, значи, да одржиме еден работен состанок на кој разгледуваме одредени, значи, некои програмски задачи кои се актуелни и денеска исто така ќе донесеме одредени заклучоци за работата на Здружението во натамошниот период.